Тоа е државно богатство, не е мое, не е на нас 500.000 што сакаме рок-н-рол. Тоа е нешто што државата треба да се гордее. Тоа е, го спомнав на почетокот, тоа е тој ДНК македонски кој што е вткаен во светската музика, кој што ние треба да се гордееме. И ако не можеме нешто повеќе да направиме, барем да направиме услови да го сочуваме. За дека јас и ти овде зборуваме, некои клинци по скопските подруми и подрумите низ Македонија создаваат ново и тоа е една река која тече, ние само треба да ги собираме. И поддржиме. Да, да ги поддржиме и да ги собираме она како рибар нештата, да ги складираме, сочуваме нивното творештво, а тие да продолжат понатаму да творат. Тоа е тоа поентата на создавањето, на сочувувањето на македонската музика. За најдобар филм веднаш би го прогласил јапонскиот филм Drive My Car. За мене тоа е вистински филм. Тоа е цела продукција јапонска, ми се чини, така? Да, и на јапонски е, и говорот е не англиски. По мене тоа е еден од најдобрите, иако Дуна за мене е апсолутно најдоброто нешто што е направено во минатата година на Вилнев. Да, има многу номинации, 10 номинации има. Има во технички дисциплини, тоа се специјални ефекти, сценографија, звук, монтажа на звук и така натаму, но како комплетно дело, мислам дека е најзначајното што е направено минатата година. Од мојата пета година се занимавам со каратето и сум активен повеќе од 30 години на меѓународна сцена. И секогаш кај мене од почеток се буди онаа желба за натпревар, за докажување, за освојување на уште некој медал плюс за Македонија. Така да се додека сум во добра форма и се додека сум здрав, јас ќе настапувам и понатака ќе ја претставувам нашата држава.